Кампањата предвидува на официјалните Facebook страници на УСАИД Македонија и фондацијата Чекор по Чекор да се споделуваат совети за тоа како може да им помогнеме на најмладите да изградат здрави навики и култура на читање и учење, а изработена е и маскота доктор Читко кој е херој на кампањата. Појаѓајќи од прво деление во нашето училиште или во нашата училница, ќе започнеме со активностите да секој ден овие 25 дена, но тоа мислам дека ќе продолжи понатаму да биде како традиција. Секој ден наутро кога ќе дојдат учениците во училиште, да им прочитаме по една стиковница од оној сет на стиковници што ги добивме од фондацијата и на тој начин да поразговараме малку, да ги навикнеме учениците со првото доаѓање на училиште да слушнат некоја нова стиковница или некој нов настан за кој што понатаму ќе разговараме. Ние ќе формираме и едно читачко картче во нашата училница, каде што ќе се собереме како едно мала заедница на читачи или на поддржувачи на читањето, за да ги подобриме сепак оние желби и навики кај учениците за да читат и да кога ќе пораснат нели да ги сакат пишаната литература. Планирано е и воспоставување комуникација со родителите со цел да се практицира ваков вид активности во кругот на семејството. Сара, дали ти знаеш да читаш? А читаш ли дома или повеќе читаш на училиште? Ви чита ли учителот? Да, Што читате најчесто? приказки. Приказни? Имаш ли некоја омилена приказна која може би умееш да ја читаш? Црвен капа. Алек, дали читате на училиште? Ви чита ли учител? Да. Која сликовница ти најмногу ја обожаваш? Која ти е омилена? Кралот Бен. И во кругот на семејството е многу добро да оделат родителите еден временски период во текот на денот, дали ќе биде тоа попладневните часови, дали ќе биде навечер, со своите дечиња да им прочитат некоја приказна, некоја стиковница, да им направат катче исто така во нивниот дом, читачко катче и сета она литература која што имат како слободна литература, дали се сликовници, дали се некои книги донесени на поклон во семејството, да ги стават на едно место, но тие пред се да бидат на дофат на дечињата за да можете тие сами самоиницијативно да ги земат, да ги пролистат, иако се мали, нели не знаат да читат, но со текот на времето кога ќе научат, мислам дека можат многу повеќе да имат желба за читање и да ја читат литературата. Проектот на УСАИД со читање до лидерство го спроведува Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор во соработка со Министерството за образование и наука на Република Македонија и сите основни училишта во државата. Целта на проектот е да се проценат и подобрат јазичните и математички вештини на учениците од почетните одделенија, да се унапредат педагошките вештини на наставниците и да се подигне свеста на целокупната јавност за важноста од овие почетни вештини неопходни за развој и успех на најмладите ученици.